Jova, не дала ќе на дополниме топ-листата на Sky Selection со уште две одлични музички парчиња. Како прв предлог, ќе го видите и ќе го слушнете Владко Илиевски со Најбогат на свет. А додека како втор предлог е Кацар и Римуван стих. Но нема само да ги видите нивните музички спотови. Ќе ги слушнете и нив кои што зборуваат како го снимале видеозаписот и како се поминале на тоа снимање. Во продолжение, предлог број 1 и предлог број 2. Па јас и песната кој ме праша што е песната, зашто е толку едноставна, а толку добра, им реков дека секој може да свати како што сака. Така да е спотот исто, може секој да го свати како што сака, јас го разбирам на свој начин сега кој како сака може да свати. Сигурно 15 сати го снимам. Снимаше во ресторанот Воденица, во ресторанот Липа. И да, многу време се снимаше. Од Сабајле, од кој излегавме до вечерта, снимавме, дока може. Па не, јас намерно им оставав простор за импровизација да видам. Сами да смислат нешто, така да мислам дека добро помина. Гледачи на Skynet ви го препорачувам новиот спот, само ако не го гледате, ќе дојдам таму и ја фадам сите. Пак сум без пари, без денар во стари патики, со чепови празни, собирам сни по улици, се смееш ти. И ме правиш мене најбогат на свет. Кога сум со тебе, ти си дел од мене. Немам ништо своје, сепак имам се. Кога сум со тебе, кога ми се смееш, ти ме правиш мене најбогат на свет. И не ми е важно, со хартија што се купува, се друго е лажно. Во моето царство јас сум цар, се смееш пак. Ти се смееш и ме правиш мене најбогат на свет. Кога сум со тебе, ти си дел од мене. Немам ништо своје, сепак имам се. Кога сум со тебе, кога ми се смееш, ти ме правиш мене најбогат на свет. Мисло е баш пред некој ден, немам никаков проблем. Ти си мојот живот, мојот свет. И да не се лажеме, и да имав повеќе. Мене ништо друго важно не ми е. Песната е резултат на онака овие 2-3 години видовме дека рапот е уподен, ама видовме дека почна да излага и оној лош рап, лоша музика во суштина, нема више рап, она. Рап е популарно моментално и со тоа што почна да излагаат лоши рап песни и она луѓе да се представуваат како хип-хоп артисти, а да немаат приказна во себе. Ја направив она што го викаат реминисценција, значи навраќање кон времето со чиста околина и семплуван дел, она римуван стих.
и раскажав една моја приказна, секој рапер си се свртува кон себе и го кажа личното размислување за стварите и го направив тоа у римуван стил. Потоа испадна една спонтана соработка со Николу Гриновски, Угро, 100% продукција. Дечкото е звер, значи, у суштина ние немавме идеја два дена предходно, само песната идеше нон-стоп, басот е, такви чудни звуци, и он вика, као што да правиме, јас сакав некое дрмање да се случи, а? Него му текна со зум ин аут, финтата мене многу ми се свигаше, малце е нејасен, но она, ама тоа и доловивме. Снимане на локација ке мене умало позади изградиме едно стадионче, руинирано е, ама ние го враќаме нон-стоп живот со снимање, го снимаме по спотови. Популарно е. Да, дека е цело ишкртано со графити, баш ка таму цело детство сме го поминале, сме рецитирале као мали. Доле, значи, каде што снимавме во гаражите, се собраа, значи, моите таа екипа, другари од бендот и беа едно 30 души, имаше и две девојчиња на спотот. Јака им душа ги поздравувам Маци и Горјана, стварно мислам дека дури цензура ќе ти треба да ти кажувам што се случуваше. У суштина цело време беше смејење. Јас сум Кацар, римуван стик, токсикологија, чекераукц.